не се знае во таа една вечна борба меѓу реалност и театарот што е повистинито. Всушност, материјалното се состои од огромен празен простор и некои ситни светли честици. Всушност, и ударот не е болка, и ударот не е болка, кој е само визија, имагинација, еден архетипски осознаен миг за тоа што е болка. Нашиот кортекс ја формира сликата на светот, сочината од многу, многу светлосни одрази. Материјалното всушност не постои, тоа е само еден светлосен одраз. Тогаш што ги чини ентитетите да постојат? Веројатно, духот. Па зошто тогаш театарот е една намерна илузија на животот и на космосот, зошто тој би бил помалку реален од нереалноста што не опкружува? Бидејќи е осознаена и концептуална, всушност е поголема, пореална состојба на духот на човекот отколку секојдневниот живот.